Принцот Газанфар Али Кан и принцезата Рани Атика допатуваа во земјата која ја сметаат за своја втора татковина. Со авион слетаа на аеродромот Александар Велики, името кое за нив значи многу. Човекот од кого се сигурни дека потекнуваат. Минаа илјадници километри дури од Хималаите за да ја видат Македонија. По една недела прошетка од нив слушнавме само во одушевување. Принцот и принцезата ги сретнавме на манастирот Свети Пантелемон, беа на средба со заменик министерот за надворешни работи, Зоран Петров. Бевме изненадени од нивната едноставност, одвоија и неколку минути за разговор. What do you think about this country, about the culture and all that you've seen here in Macedonia? We have been all over, nearly all over your country. It's a huge country with lot of potentials, lot of agriculture potentials, business, tourism, everything is here. We're very lucky. And best of all we like is your people. They are very good people. За јазикот познат како Бурушевски, кој го зборува нивниот народ, велат дека е многу сличен со македонскиот. По посетата на нашите историски локации и галичката свадба, ја препознали и културата. Народот најмногу го сакаат. Our people, you know, been ringing me on telephones and asking me how the Macedonians are they good, they are good looking, they are, have same type of music, same type of future, are they happy or they are more smart than we people, and I think so, God has given all the qualities. Принцот и принцезата живеат на наисточната точка на некогашното кралство на Александар Македонски. Во нивниот принципат живеат 50.000 хунзи. Сите веруваат дека се потомци на Александар. Газанфар ни вети дека ќе ја искористи можноста. Откако ја открил Македонија, повторно ќе ја посети. Принцот и принцезата на хунзите Ghazanfar Ali Kan и Rani Atiqa го посетија прекрасното Вевчаница со една идеја отварање на нови видици за соработка и преноѓање на допирни точки помеѓу Македонија и хунзите, кои што се потомци на Александар Македонски. Независно од тоа како ќе се движи соработката меѓу Република Македонија и принципатот на хунзите, Вевчаница најди свој канал и свој интерес на крајот на кришта да се презентира во оваа далечна земја. Интересот на Вевчани е соработката да се движи во насока на туризмот и културата, вели Радиновски. Тови доста добар печаток, доста е образован, знае да ја води својата земја, ми кажа дадени податоци кои што се фасинантни. Вевчанци на принцот и принцезата на хунзите ми ја покажаа црквата Свети Никола, која што се наоѓа во непосредна близина на познатите вевчански извори, природната убавина која што ја поседува и традиционалните вевчански специјалитети. Принцот Мир Ghazanfar Ali Kan и принцезата Rani Atiqa од народот Хунзи денес ги посетија Битола и Хераклеја. Нивната делегација пречека градоначалникот на Битола и владиката Петар. И мислам дека всушност нивното присуство тука ќе се заокружи со една навистина исклучителна хемија, затоа што линкот на тој долговековен сон се отвора токму на ваков начин. Ви сакам само да погледнете каков е неговиот изглед, неговиот лик, и споредете го ликот на фреската на Александар Македонски во на бојното поле на конјот каде што јават, ќе видите дека како Александар е осликан. Принцот и принцезата се чувствувале како да се дел од овој народ. Од периодот кога војската на Александар тргнала од овде и стигнала некаде на другиот крај на светот и останала таму, сега тој се наоѓа во обратна позиција, кога од таму доаѓа овде и вели, јас се чувствувам дека сега јас не би сакал да се заминам од овде. При посетата на античкиот локалитет, внимателно го слушаа секој историски податок.